Апостолките, вистински обувки за летните горещини, но дали навистина е така? Еве што открие нашите здравствени работнички. Најлесно, најудобно и најкомфорно во лето се чувствуваме доколку на нозите носиме сандали или апостолки. Нозите во најжешките денови ни дишат, не се споруваат и било многу здраво. Но не е секогаш онака како што ние мислиме, односно како што мислат другите. Апостолките, колку се корисни според стручњаците, толку им штетат на вашето здравје. Но стручњаците за стопала велат дека целосно треба да ги отфрлиме апостолките од употреба. Тие се одличен избор за на плажа или за во теретана, но воопшто не се добри за подолго пешачи. Треба самите да станете свесни дека не се добри за нозе. А еве и зошто. Како прво, џонот е мек и не дава никаква потпора. Она што вам ви се чини како добра карактеристика на апостолките, мекоста и удобноста, предизвикува стапалото да ви се витка кон внатре. Ова може да предизвика болки во стапалата, петиците, меки одел околу прстите, па и самите прсти. Како второ, при носење на апостолките, мускулите и тетивите премногу се напрегаат. Малата трака во облик на буквата В меѓу прстите е тоа што ја држи вашата нога за апостолките. Поради тоа, при одење ги грчите прстите, а мускулите и тетивите работат прековремено, што може да премине во тендинитис. Како трето, рамните обувки предизвикуваат напрегање на ахиловата тетива. Ако обично носите обувки со малку повисока пета, рамните обувки ќе ги истегнат мускулите на листот од ногата. Како четврто, апостолките немаат потпора за глуждот. Исчешените глуждови се многу честа појава во лето, токму поради носењето на апостолките. Како пето, доаѓа до здебелување и пукање на кожата на стапалото. Кожата станува тврда, а бидејќи стапалата се изложени на воздух, таа може да стане многу сува. Ако стане премногу сува, може да пукне и да почне да крвари, што знае да биде многу болно. Како шесто, апостолките може да предизвикуваат болки во грбот и во долниот дел од грбот. Одејќи во апостолки, луѓето обично го скртуваат чекор, а тоа може да доведе до болки во другите делови на телото. И како седмо, апостолките не нудат никаква заштита. Нозете се изложени на остри и валкани предмети, што го зголемува ризикот од исекотници и други повреди.